Истакнатите борци за слобода на македонскиот народ се вбројува и Мирка Гинова. Таа е родена во 1916 година во селото Русилово, Воденско, во сиромашно земјоделско семејство. Уште на две години, Мирка останува без својата мајка Јордана, која умира во 1918 година. А таткото Коста се преженува и од втората жена има три деца, Никола, Султана и Ташко. Додека незиниот брат, Ване, подосна загинува во борбите со германците во Втората светска војна. И покрај тешкиот и сиромашен живот во семејството, Мирка Гинова успеала да се школува. Таа учи домаќинско школо во Воден, а го завршува своето школување во Костур, во тамошната учителска школа. Уште во училишните клупи Мирка почнува да се напојува со слободоумни идеи. Таа ги согледува неправдите на својот народ и на народот на Грција и почнува да се вклучува во револуционерните движења на македонците, како што биле Народно-ослободителниот фронт и антифашистичкиот фронт на жените. Во својство на активен член на ЕПОН, Национална сеграчка организација на младите, а подоцна и на КПГ, Мирка Гинова се појавува како искусен агитатор и организатор на КПГ и на ЕАМ, Национален ослободителен фронт, по македонските села во Островска околија. На незините говори присуствувале не само млади, туку и жени од повеќе села на овој регион. Таа говорела за маките на селаните, за нивната експлоатација од страна на поранешните грчки режими, но и за надежите за слобода од окупаторите, од домашните предавници. Таа говорела дека ќе дојде денот на слободата и на подобра идина на македонците и на сите граѓани што живеат тешко и сиромашно. Незините говори привлекуваат многу борци да се вклучат во револуционерните ослободителни движења. За сите револуционерни движења и активности на младата Мирка Гинова досега има напишено повеќе книги и статии. Од нив дознаваме за хероината од Русилово. Дознаваме и за незиното храбро држање пред стрелањето. Сепак, во оваа сторија за младата револуционерка, ќе отстапиме повеќе простор за да зборуваат незините сограѓани, историчари, соборци, роднини, современици. Книгата Мирка Гинова, Живот и дело од магистер Ташко Мамуровски од Институтот за национална историја на Македонија, нуди многу поединости за животот на хероината од Воденско. Кој бил поводот историчарот Мамуровски да ја напише оваа значајна книга? Очекуваме тој да ни разоткрие некој од содржините во книгата. Јас сушто како дете живеев во времето пред 30-40 години во Полска и тамо за прв пат во училиштата каде учев дознав за херојското дело на Мирка Гинова. Ние како политички емигранти имавме дури улица таму на место на живеење со името Мирка Гинова. А тоа за нас беше голема чест. И од тој момент бев поттикнат да дојде такво време јас нешто да напишам за неја. И го тоа поминаа години и целта ми се оствари дури 1996 година, кога по повод незината 50 години од смртта, со помошта на Институтот за национална историја, сојуз на борците на Македонија, што ми помогна со средства, и ја напишав оваа монографија. На кратко, содржината на оваа моја монографија за Мирка Гинова ја содржи основните податоци. Тоа е првите години од нејзиниот живот, нејзиното школување во педагошка школа, има завршена учителска школа,
незините тешкоти за вработување, се знае дека како македонка тешко беше да се вработи во некој училиште, училиштата, него тоа после 6 години тарпеливно чекање, најде работа, пред да избувни грчко-италијанска војна, 28. октомври 40. година, таа прекинала својата работа и за време на окупацијата се вклучува што од првите денови во редовите на антифашистичкото движение во Егиска Македонија. И во продолжение, тука како главни елементи, истакнув незините агитаторски моменти во рамките на организацијата АФЖ, Антифашистички фронт на жените, и организацијата НОВ во својот район, мислам за Воденскиот округ, а таа организација нормално беше во состав, делуваше из цела Егејска Македонија. Не можам да заборавам хероина, жива уште, што не радува многу. Евдокија Балјова Фотева, Вера, која таа, меѓу другото, таа ме потикна да пишувам на Мирка Гинова, бидејќи и со самото незиното кажување бев многу така емоционално приврзан. Накратко, тоа е содржината. Иако се поминати неколку деценија од животот и смртта на Мирка Гинова, за наша среќа се уште има живи сведоци кои лично е познавали хероинат од Егејот. Ташко Гинов е брат на Мирка од вториот брак на незиниот татко Коста. Тој денес живее како пензионер во Битола и често ги разгледува сликите и написите од весниците за Мирка Гинова, неговата сестра, и се сеќава на незиното детство и активностите како револуционерка. Јас сум роден на 6.10.36 година во село Русилово. Како дете се занимававме со откако пара, нас се дете мораме со стока, со овци, со свини, воло таму водевме и ги пасевме. И таму, тогава, и со сестра ми, та поќе беше надвор, поќе одеше по таа, откако заврши школата, она, основното училиште во селото, та замина во Воден да учи она школата за домакинство. Таму заврши, се запозна со многу пријатели. Пријатели од градовите, вама там се запозна. И после, таа кога заврши домакинството, ојде во, се запише во, она, во гимназијата за учителка. Учителка во Костур. Во Костур, Арновија. Таму заврши та учителка со добар успех, беше одлична многу, и многу имаше така афалија, многу похвали од децата што учат, од поголемите возрастни луѓе. И кога заврши та, си дојде дома. Дојде дома, работа не му дава, гер се тој ти беше македонка. И таа што праше, дома се одеше, имавме, она, куќата им беше високо на норичче така, на крај на селото, и имаше убава природа се имаше, и таа одеше таму, се земаше книги, пееше, се пееше македонски песни, и по едно,
Там сидеше па дома, до тога немаше ни војна, ништо. Пошто дојде учителката, Талица, и сестра ми се запозна со неа, и одеше, та, по часовите одеше и сестра ми да слуша како предава, како многу мерек шо ибеше. Учителката седеше во нашата куќа. Школото ми беше 5 метра толку од куќата.